Значи, рековте дека амбасадор излезе на телевизија и се праша. Излезе на сите. Сега, според вашата логика, во демократскиот дух, можеби очекувате дека и за Прочка ќе вика и Груевски ќе побара Прочка од него за Прочка. Колешки. А спомнавте дека и покрај тоа што сте вршеле притисоци наводно, зашто нели опозицијата и граѓаните сте изгубили. Не, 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 јас вака, како што вели опозицијата и граѓаните. Значи, рековте дека и покрај тоа што се врши притисок според кажувањата на опозицијата и граѓаните, вие сте изгубили. Е, па ако не беа тие притисоци, вашиот пораз ќе беше многу поголем и наместо 24.000 гласови ќе освоите многу поголем. Благодарам. Инаку само вака.